Пладнево-дворотна клиничкиот центар Мајка Тереза, во обичајниот метеш од автомобили и пациенти, денеска го немаше. Најголем дел од клиниките станаа ковид центри. Касно. Пациентите кои доаѓаат се веќе на закажани прегледи, но стравуваат дека со предлог кризната состојба се повеќе ќе се намалуваат редовните термини за преглед. Тие не знаат дали и какви ефекти ќе донесе воведувањето на кризната состојба, но не сакаат повторување на сценариото за затворање на болниците кон пациентите кои мора да го контролираат своето здравје. Бев на магнетна резонанца за други прегледи, не знам. Успешно поминавте? Да, да. Како ја коментирате еве кризна состојба? Што за вас како граѓанин ќе значи кризна состојба? Страшно. Страшно. А овие овдека многу се љубезни, да ви кажам. Што е за вас кризна состојба како граѓанин? Како граѓанин треба полициски час да се воведе, што е можно поскоро. Викендот би требало да се става и карантин. Епидемиологот Драган Даниловски објаснува дека со ова темпо на зараза, ниту еден здравствен систем не може да издржи болничко лекување и дури и во кризна состојба, приватните болници да примаат на сметка на фондот за здравствено осигурување на пациенти со COVID-19. Многу по-елегантно решение би било од епидемиолошка гледна точка во една ваква ситуација кога и во наредниот период би очекуваме да имаме зголемен број дневен случај, да се направат овие вакви строги мерки, строги полициски часови во тек на викенд само, дисконтинуирано, во тек на неколку викенди, онолку викенди колку што е потребно за да се намали тој број на некој прифатлив, затоа што пропорционално на намалувањето на бројот на регистрирани случаи дневно, ќе опаѓа и бројот на умрените. Така што јас очекувам дека во рамките на она што значи кризна состојба ќе бидат проценети, да кажам, овие состојби. На клиничкиот центар, посебно упориште кое треба да стане ковид центар, се хирушките клиники, каде интервенции ќе имаат само итните пациенти.